Неважни се бројките со кои се фали владата кога сѐ посилен е гласот на оние кои не можат да ја платат струјата, скапиот бензин им стана недостапен, трпезата сѐ попразна. Истакна на денешната пресконференција претседателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Куманово, Бобан Николовски, повикувајќи ги кумановци утре заеднички да излезат пред владата на Република Македонија во 20 часот на протестот за промени, затоа што е премногу. Живееме во многу тешко време. Време кога сѐ повеќе нормалниот живот ни станува луксуз. Ги чувствуваме последиците од недостигот на одговорна, чесна и ефикасна влада. Не постои веќе ниту грам надеж дека со оваа влада ќе биде барем нешто подобро. Во последните 5 години донесоа живот на национална катастрофа во секое поле од животот. Претседателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Куманово рече дека е убеден дека апелот ќе допре до сите граѓани, бидејќи е искрен и обединувачки. Нагласи дека постојат времиња кога е важно, вистински важно, на која страна сте биле. Информираше и дека вчера била одржана конститутивната седница на новиот состав на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Куманово. Стартуваме и веќе нема запирање. Општинскиот комитет отсега е спој од искуството на повозрасни сопартици и енергијата на помладите, но и додадената вредност на релативно нови квалитетни личности кои допрва ќе имаат што да кажат во политичкиот живот. Ќе работиме на вклучување во работата на што поширок круг и поголем број на наши искусни активисти, но и на помлади луѓе кои за прв пат би добиле шанса и би внеле нова енергија. Унапредувањето на секогаш искрената соработка со сите наши сограѓани и организации ќе биде дел од приоритетите на работењето на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Куманово. Тој уште еднаш ги повика кумановци обединето да излезат пред владата на протестот за промени.